Почна жетвата на ориз во Кочанско Зрновци. Првите снопја се ожнеа во нивите кои се полнеа со вода од река Брегалница. Но за полињата што се наводнуваа од хидросистемот, за жнеење ќе се чека до октомври. Според првичните проценки, приносот ќе биде за 15% поголем од лани, а годинава родот ќе има и добар квалитет. Надлежните се фалат дека раната жетва е резултат на добриот распоред за наводнување. На ова место кај што жетвата е отпочната, водата беше пуштена на 10 април. Навремено пуштено, значи навремена пуштање на вода и навремена жетва. Од минатата година некаде околу 15-20 дена порано отпочната жетвата. Обично се почнуваше при крајот на септември месец. Но дел од оризопроизводителите се контра надлежните. Велат проблемите со наводнувањето што ги имаа во текот на сезоната и со протести бараа да им се пушти вода, ќе биде причина за намалување на приносите во одредени атари. Дури се сеја ориз и на 12, па и на 15 јуни, што веќе летото веќе помина. Е, сега таа ориз колку ќе биде, тоа не се знае. Последни времиња од земјоделие тешка работа, многу. Посебно со земја, со жито, со ориз. Уште оваа година, ако нема да биде добро што треба да бидеме задоволни. Значи, многу ќе откажат земјоделието. Килограм оризово арпа од минатогодишната реколта се продаваше по цена пониска од производната, а дополнително нерентабилна оваа култура ја прави и високата цена на нафтата и ѓубривата. Оризопроизводителите неколку пати излегуваа на протести, барајќи загарантирана откупна цена, како и тоа оризот да биде стратешка култура. Годинава под ориз се посеани околу 3500 хектари, од кои се очекува да се соберат над 22.000 тони ориз.